владата и официјално го назначи Љубе Бошковски за советник за странски инвестиции во кабинетот на премиерот Заев. Според информации од Илинден број 2, само Бошковски ги исполнувал условите во конкурсот: диплома од правните науки, активно познавање на англискиот јазик и работно искуство од најмалку 5 години во струката. Вчера ни дознава дека предност за Бошковски бил и подолгиот работен престој во Шевенинген, Холандија, каде што имал прилика да се запознае со инвеститори од регионот на поранешна Југославија. Исто така, само Бошковски приложил доказ дека умее да ракува со митралез Жабица, што може да биде особено корисно доколку е во потрага по странски инвестиции од Блискиот Исток. Она што останува нејасно е кој е посебниот советник, кој го советувал премиерот да ги вработи баш овие посебни советници. А доколку таков советник не постои, време е владата да распише уште еден конкурс за советник за посебни советници во владата.